Тешко разбојништво во Гостивар. Ноќеска околу 2 часот и 30 минути, три лица, од кои едното вооружено со пиштол, влегле во семејната куќа на 61-годишен угледен лекар од градот. Освен што го ограбиле, тие и физички го нападнале, удирајќи го по главата. Разбојниците, кога влегле во домот, најпрво ги разбудиле сопружниците кои спиеле во спалната соба и побарале пари. Откако пребарале сѐ, одзеле околу 50.000 денари, два рачни часовници, два мобилни телефони и златен накит. Потоа ги заклучиле сопружниците и ја напуштиле куќата. Според извори во истрагата, разбојниците веројатно имале претходно смислен план и знаеле во чија куќа провалуваат. По извршениот увид од страна на полициски екипи и јавен обвинител, подигнати се повеќе траги за вештачење. Полицијата има првични сознанија за разбојниците, но по нив сѐ уште се трага, а случајот се расчистува. Инаку, годинава во Тетовско-Гостиварскиот регион евидентирани се дваесетина вакви и слични разбојништва.